За убаво расположение, музиката е секогаш добре дојдена. Токму затоа и во продолжение имаме втор гостин со кого Вики ќе разговара за новите музички приказни, но и планови. Добро утро велам на Стефан Величковски, кој што... Добро утро на вас. Поздрав до гледачите на Алфа ТВ и убав ден. Верувам, не е за пејач страшно да се стане рано. Па не е страшно со оглед на тоа дека имаме некоја константност во рутина, да, останување. Почнав со некој вежбање од сабајле од теретана и почна да ми станува тоа како навика и... Дали тоа значи дека пиете или не пиете кафе, да ве понудиме? Одма кафе пијам. Значи, само што ќе станам и прво ми е... Стефан пиен? Дали сте? Пиен сум кафе, фала. Добро. Благодарам. Ние имаме декатче, така да доколку сакаш ќе ти направиме. На самиот почеток ќе ти се заблагодарам што ја прифати мојата покана да говориме. Благодарам на поканава и... Да. Токму за новите музички приказни, некако наскоро излегоа и двете нови песни со спот Имам се и карта во еден правец. Да, карта во еден правец. Па на брзина излегоа овие две песни, што знам, така ни дојдоа да, ете, први биде баладава, нели Имам се, која посветиме за нашата ќерка Зорана на 19 јуни. Много интересна приказна позади На 19 јуни Имам беше се. објавен спотот, нели песната за Имам се. И потоа сакаме нешто да смениме во нешто поразлично во музичкиот правец и се одлучиме за нешто поинтересно, поживо, полетно. И ето дојде карта. Да, пред да поразговараме за карта, јас би сакала за Имам се. Убава балада посветена на семејството, на оние вредности кои што ќе се сложиш со мене некако како се да се поретки, како да ги занемаруваме. Текстот го напиша твојата сопруга Ана. Го напиша текстот. Музиката ја напишаме заедно, значи прво дојде текстот, па потоа некога спонтано ни дојде и музиката, аранжманот го напиша, тоест го направи Иле Спасев, мојот колега и... Чија беше оваа замисла? Па чија беше некако... Целата замисла беше на Ана, нели, да... Тоест дојде текстот и спонтано, нели, дојде мелодијава и сакаме да напише некој текст за... Ете, за семејство, за дете, како расте, како... Да. Така, во спотот се појавува и малата Зорана. Да, сакаме да се одлучиме да вклучиме во спотот, бидејќи сепак е, нели... Како реагираше за некој мало дете кога расте, така, да. Со тек на време како расте и баш добро се вклопива. Да се обековечи. Да, ќе се обековечи, да. Кога ќе стане по голема... Она дека е свесна дека снима нешто прави, да, знае дека јас пеам, она почнува со мене да пее, почнува да свири со мене заедно, полека. Многу интересно и верувам дека има позитивни ефекти тоа што вие и двајцата со Ана сте јавни личности, се надополнувате чином во она кое што го создавате и работите заедно. Она е дел исто од медиумскиот свет. Значи ли тоа дека Ана е постојано тука, постојан критичар, ветер во грб, поддршка? Да, она е најголема поддршка за, нели, за моја кариера и нормално ми дава и совети како понатака правиме заедно планови, што да биде понатака, што да снимаме, како дојде. Колку е полесно кога имаш човек таков до себе и со кој што го делиш и семејството и секојдневието. Да, еви нормално и текстот го пишува и секако дека е се полесно. Стефан, ние те запознавме, односно поголемата, поширока јавност преку музичките шоуа, меѓутоа ти го трасираше својот музички пат и понатаму. Колку ти помогна сето тоа појавување таму во она што си денес, колку те изгради можеби како човек? Да, доста ме знаат од Грант, значи звездата на Грант 2017, 2018, 2019. Како искуство беше тоа за тебе? Подлично искуство, да кажам, голема сцена, многу луѓе, многу запознав таму луѓе од Србија, значи композитори, новинари, значи тоа е една голема шоу кај што останаа ли дел од контактите и досега комуникација? И се надевам дека еве спремаме нешто за таму. За странски пазар, за српски пазар. Но мислам дека тоа ќе биде после во 2027 година. Так. Карта излегува од неодамна, велиш карта за која говори во еден правец. Зошто во еден правец, Стефани? Зашто? Ана го напиша текстот. Повторно Ана? Да, повторно Ана го напиша текстот.
тимот е тој, значи јас, Ана, Тимот што Иле победува не се менува. Тимот што победува не се менува. И така едноставно и да дошла некоја инспирација да биде тоа карта да е правец, да не да се жарта и Како баш поминуваат? ледна песна. Така, како поминуваат овие музички приказни, така и слушателите, кај оние Па кои што мислам дека добро поминуваат бидејќи брза песна, весела песна, се памти текстот, рефрен има таков некој нешто во да смисла на кажам, летен хит? Баш летен хит. Многу е битно да има ударен рефрен. Значи, Така. Да биде певливо, слушливо. Да, певливо кога ти влезе рефренот во глава и нормално, ако се емитува се почесто песна, нормално дека ќе ти влезе во глава и тоа е станува хит. Така, ете веќе можеме да забележиме и карта во позадина која оди. Колку е предизвик, Стефан, да се создава денес македонска авторска музика, своја музика во една ера каде што имаме се повеќе музичари, како да никнуваат, јас велам, како да секој да проба да пее, да се впушти во музичките води. Дојде на време И колку е важно да си автентичен и свој. Да, па баш гледам и тоа ме радува што последниот месец-два се нон-стоп има некоја нова авторска музика. И македонската музичка сцена се враќа на голема врата. Значи се снима, дека ќе биде подобро? Дефинитивно. Се враќаат некои стари хитови минатото, значи се пеат и на свирки, еве јас лично. Секој ден, скоро секој ден дома чепкам по тие некои стари песни, да нешто да вратам од постарото хитовско, значи стварно имаме добри хитови што еве може да се направи на пример една музичка вечер кај што цела вечер може да се пее македонска музика. Така, Имаме толку хитови од минатото и мислам дека ете стварно на голема врата се враќаме и нови авторски песни и колку даваме простор денес за македонските музичари, еве конкретно за оние поновите македонски музичари, за македонската музика, за македонската авторска музика. Повторно ќе кажам во ера кога и од страна ни се наметнува музички стил. Кога имаше повеќе емисии за музичката сцена, барем јас кога снимав авторска музика, имаше доста емисии кај што може да се презентираш, нели, да одвоиш нешто ново. Мада мислам дека последно време пак има нови емисии, доста имаш кај да се. Да, би го одел и повторно истиот пат, еве кога говориме за оние музички шоуа надвор од државата и колку истите се потребни можеби и во државата за како расадник на млади македонски музички таленти. Мислам дека се доста гледани тие музички шоуа, како од Звездата на Гранд, нели, IDJ TV, Hype, нели, има некои гледам нови музички шоуа. Мислам дека Гранд моментално ете најгледано во Македонија и баш онака е за добра презентација на пејач. Да, две нови песни, нова авторска музичка приказна, музички приказни од тебе. Какво лето се движи кај Стефан Величковски? Има ли настапи? Каде можеме да те гледаме и слушаме? Баш да ти кажам, букирано и со настапи, еве и планови за, нели, за музичката кариера, така да до крајот на годинава може да се очекува од мене уште една балада, таква нежна, љубовна, романтична. Таа ќе оставам за негде, ајде да заоди малку. Октомври, ноември, нормално и спот со неа и во припрема, како што кажав, една српска песна, па сакам да оставам малку да им легнат овие работи, да состави некој белег на македонската сцена. Тука сепак верувам е процес тоа. Баш убаво да ме запознаат луѓето. И потоа да одиме кон Србија и кон, нели. Така. Меѓутоа и создавањето на своја песна, свој видеозапис, верувам дека е процес кој што трае, на кој што треба да му се посвети време. Се живее ли од музика во Македонија? Па тоа е релативна работа, да кажам, како се живее. Значи, тоа се зависи колку настапи имаш, колку работиш, колку инвестираш во тебе. Најголемата работа е маркетингот, сепак. Јас така ќе кажам и ако си нонстоп во медиумите, ако нонстоп ти има, те знаат луѓето и со тек на време, еве, што повеќе луѓе да запознаат, ќе имаш и повеќе работа. Мада мислам дека ние музичарите, маркетингот и ние музичарите убаво живееме, мислам фино живееме музиката, така да кажам. Убаво е да се слушне тоа и ако е навистина така, супер. Каква е соработката со останатите колеги од естрадата? Споменавме тука и млади музичари, млади колеги, меѓутоа и оние повозрастните од кои што ете може да се краде занает, да се учи секако на повидок, можеби некој дует. Па
Не се знае тоа, може да има некој дует. Ти си отворен за соработка отворен секако? за соработка. Имаме комуникација со сите колеги, си даваме едни на други поддршка, споделуваме тоа што ќе објавиме ново и се надам дека тоа ќе биде и така во иднина, дека цело време ќе се поддржуваме едни меѓу други. Така да Мене многу ме радува кога се создава македонска музика, кога се создаваат убави певливи песни кои што се можеби хитови, дај Боже да не биде само тоа месец, два, три. Се знае ли кога една песна ќе биде хит или тоа го кажуваат слушателите со првите впечатоци со обично го кажуваат слушателите, ние за Какви се првите реакции? За картон ние бевме сигурни дека и сигурни уште сме сигурни дека ќе биде хит, бидејќи таква песна, нели, певлива, интересна. Так. Мада ќе оставам на слушателите да Еве ќе оставиме и на нашите гледачи, на нашите слушатели, дали Стефан. Дали тоа ќе биде хит и се зависи од тоа колку ќе биде вртена песната. Токму така. Многу ти благодарам што токму во утринската на Алфа ги промовираме твоите најнови музички приказни. Имам се и карта. Во интерес на времето ќе ти се заблагодарам. Секогаш сме на твоја страна и твоја поддршка.